Osim folklorni ansambli od tri svetske kontinente, od sabota će biti delo 29. izdanje na festivalu Tistibanjsko zdravoživo. Vo sabota započnuvame so folklornoto defile niz Istibanja vo 16:30, za potom da počne svečenoto otvorenje na festivalu so prezentiranje po 5-minutna programa na site ansambli učesnički ova godina. Годинава фестивалот за сите учесници, но и гости, подготви и специјална програма. На самото отворено фестивалот годинава ќе земе учество со свој самостоен концерт и националниот ансамбл на Македонија Танец, кој што годинава слави убав јубилеј. И ете во програмата го одбра токму и фестивалот Истибанско здравоживо за да не почести со прекрасните изведби на овој наш реномиран државен фолклорен ансамбл. Покровител на фестивалот, меѓу другите, е и Општина Виница. Меѓународниот фолклорен фестивал Истибанско здравоживо представува можност за дружење, можност за размена на идеи, на различни идеи, на различни традиции и секако можност за стекнување на долготрајни пријателства. Фестивалот ќе се одржи од 19. до 25. септември, а како и секоја година, се очекуваат илјадници гости од источниот регион, но и од државите од обкружувањето.